Пази со камера. Како ќе кажеш, еви јас се наместив тука, што да ти кажеш? Кажи. Пуштај. Важи. Ајде. Ајде, аз знам да пратиш. Не ми го тргаш светливо темно. Чекай. Да. Окей се. Што е да го сливате се? Пројдеш. Кажи му на колегата Маца да се помести. Он е поместен одамна, ама... Елена? Затоа што дека ли излегува партиските ботови, така наречени правни експерти на телевизија да посочат Елена? Требаше да ги викнат новинари, родителите, Дај микрофон. за да ги објасни као наводна процедура, што треба да биде процедура. Закана за нивно затишување. Бидејќи меѓу нас родителите околу имаат пуштени своји луѓе за да ги контаминираат сите овие наши маршови, уште не е протест, пошто протест е многу посериозна работа, кој што се сите плашат. Ова, да ве прашам сите вас новинари, дали ова државна институција? Да ова зграда дали е државна? Не, ова зграда не е држава. А дали знаеме сите што е државата? Државата сме ние. Овие луѓе, овие сите, и вие новинарите, и полицијата, и обичните полицајци кои што ги манипулираат цело време за да ги штитат нивните криминали.
Ова е партиско дувло. Ова не е државна институција. Ова е ВМРО-вска институција, бизнес-картелска институција на бизнес-картелскиот партиски огранок таму кај што е во Белата палата, најбогата партија во Европа. Ово беше огранок пред тоа на социјалдемократите и уште на не знам уште претходно кој не е ни битно. Цело време ни убедуваат преку јавни нивни експерти во наводници ботови дека е многу тешко правниот систем да го докаже верижната одговорност на сите овие луѓе тука за отстрел што се напишани на список. Ќе ви ги прочитам по име и презиме, која година и како, и ќе ми помогнете и вие некој, да ги аптедирам некој. Па сега ја ќе пробам, не лаик сум за право, ама вака од проста логика ќе пробам најлаички за барем пола минута до минута да ви објаснам која е верижната одговорност. Пошто најзасегнати и најкриви за се што се случува во држава, па и за убиството на овие деца, значи не луѓе статистичка бројка како што најавуваат кај вас во медиите, ова се деца. Наодговорни се јавното обвинителство на нашата држава и Министерството за внатрешни работи. Зошто? Просто причина. Јавно обвинителство. Дали еднаш има излегнато под допред глас? Значи, обврска законска, обврска устав. Дали еднаш има излегнато под допред глас? Ниеднаш. Еве, гледајте, снимајте сите. И не се само овие 62 деца. Не се само овие 62 деца. Уште 170 до 200 деца се повредени. Доживотно останати, ќе останат инвалиди, физички и психички. Дали овој фраер тука, така наречен јавен обвинител само по потреби, партиски потреби, дали кога седна на ова фотелја, ги презема, пошто цело време не убедува дека правеле криминали, дека неправилно работеле сите. И исто така за оној Шизикот Тошковски, се однесува, двајцата најкриви, најзасегнати за оваа работа. Дали после толку обидувањето за криминалите, се со цел да седнат на власт, не дека ги немали претходно, дека неправилно работели институциите, те не знам и се какви работи слушавме пред да дојдат да седнат во топлите фотели кои што ние ги купивме да седат. Значи ние граѓаните и ги купивме фотелите и ги плаќаме со илјадници евра месечно. Илјадници евра месечно ги плаќаме. Дали тие направија ревизија претходно нивните претходници што работеле? Дали, еве вие сте новинари, најдобро знаете. Дали е направено некаква ревизија? Дали некој е затворен? Дали Зоран Заев, најголемиот криминалец, најголемиот предат на овој народ е затворен? Не. Најдобар бизнисмен е. Дали Христо Муковски е затворен? Не. Дали, значи можело да 24 2017 април 2017 да прогласат терористи со илјадници години затвор до пропуснат милиони животи. Значи дали направиле некаква ревизија? Значи од тие се соучесници затоа што го криеле криминалот. Затоа овие говеда кои што ги викаат нашиве мајки на деца. Ова говедо го повикувам слободно да излезе од државна институција, затоа што вие сте узурпатори. Вие не сте државата, ние сме државата. Ние сме вашите владејачи. Не вие на нас. Ве плаќаме со илјадници евра. Да правите милионски криминали. Колку ви е доста? Јавно обвинителство што понеде допред глас нема излегнато до сега. Душите на децата ни земате. Понеднаш за допред глас леват излегнато, еднаш барем полка да излеговте бе. Стоки. Полка да излеговте бе, немаше да ги гледаме овие деца тука мртви. Вашите деца ќе Половина, не еднаш, половина да излеговте бе. Повикувам сите еден по еден да излегнете од таа зграда и да не ги манипулирате тие луѓе, пошто ви се пуштени ботови таму меѓу некои од родителите, меѓу родителите за да го контаминират целиот овој наш марш, што не е ни протест. И не се плашете, не дојдовме тука да убиваме, не сме ни вооружени, ни па сакаме. Дојдовме со душа, со срце, со Бога дојдовме.
Затоа што не убивте се, ама Бог не го убивте во нас. Ќе ве стигнеме ние. Наотпосле ке Бог ќе се даде тој што со вас. И повикувам сите студенти кои што ги третираат овие така наречени господа што ги плаќаме со илјадници евра, а ги третираат како обични мизери и стоки, живеат во скапани студентски домови. Поопасни од она шталата кој што погинаа толку деца се повредени. Додека оние свињеве во пратениците, оние буквално тешки ноторни свињи, лапаат ајкули, камили и не знам какви морски плодови за со наплата на некакви си смешни суми, има пари за анкета, за рейтинг, за 400.000 евра денот пред да погребот на децава, да си наплатат. Джаве ви си 400 милиарди, бе. Сите да си дадете оставка, отказ, да ги напуштете узурпираните државни институции. Државата, тоа сме ние, тоа сте сите вие државата. Вие плаќате даноци, вие плаќате се за овие говеда да живеат, да зимаат месечно по илјадници, по многу илјадници евра, да си вместат нивни тендери, нивни фирми да ги работат, они да се не задужуваат со милиарди евра, се со нивните фирми само да работат. Зборот говедо не е. Говедото знае колку да јади, да паси и се не јади. Се извинуваме за некои овие зборови што ги потребувам. Тоа е не зборувам, може јас свесно тој излегува од мене. Дете од безбедност факултет е убиено. Како ви безбедност да дете? Вака сега, пошто момент, пошто ви објаснив верижната реакција како најлесно се објаснува и мислам дека сите се согласувате со мене за тоа. И пошто не знаат кој да апсат и оние што ги апсат, виновните ги пуштаат на некакви си домашни притвори и така натака. Еве, направив еден список и директно ќе го посочам кој треба да апсат и кои се највиновни, а се верувам дека сите ќе се согласите со мене. Прво ќе почнам јавното обвинителство. Господинот Коцевски. Кој ќе го апси него? Татко ми Борис. Кој ќе го апси тој внатре што се нарекува јавен обвинител? Добро, извини. Сме сложни за, а не сме сложни. Одедночи никога не било сложно. Пред него бил Љупчо Коцевски, Љубомир Јовевски. Така? Пред него бил Марко Зрлевски. Каде си? Уапсени се? Дали си уапсени? Дали си уапсени, потврдете ми? Не си уапсени. Министерство за внатрешни работи. Панче Тошковски. Од кога е Панче Тошковски, кој што убедуваше дека имало големи криминали? Од кога е? Од 28.1.2024 година до 26.5.2024, па некој бал пред до сега. Кај се началниците што ги постави? Дали си приведени началниците што си ги постави неговата структура за да се боре како што ни убедуваше многу голем криминал бил? Еве кој поставил началниците. Дали тие началници кои што се директно одговорни како и него? Дали се во затвор? Дали се приведени? Дали се институционализирани во ова партиска институција? Не. Не. Пред него кој беше? Оливер Спасовски. Дали е приведен Оливер Спасовски? Не е приведен. Не е приведен. Дали е приведен Наки Чулев? Дали е приведен Агим Нихиу, Оливер Андов, Митко Чавков, Гордана Јакуловска? Гордана Јакуловска од 26.8.2006 до 13.5.2015 и сите овие што ги набравив до сега. Дали си уапсени? Не. Министерство за економија. Кој одговар за легализирана дивоградбата од 1999 година со намена за објект за легална индустрија без извршена пренамена за угостителски објект со дозвола издадена од Министерството. Еве ќе ги прочитам, мислам, тргнам од сегашниот, не знам и дали да ги читам тие позади, пошто веќе ги знаете сите. Бесар Дурмиши, Блен Бес, од 6.24 до сега. Така? Или сум грешка? Пред него, Дритон Кучи Дуи,
Од 1.2016 до 6.2024. Беким Незири, дуи, не знам дали некој уопште има уопсено дојде. 6.2014 до 1.2016. Валјан Сарачини, дуи. Од 7.2011 до 6.2014. Ги повикувам сите наши сограѓани албанци да ни се придружат. Со куранот во рака да дојдат. Од нивиот Бог благословени и од нашиот ќе биде. Државен пазарен инспекторат. Владко Стојковски, ВМРО ДПМ, 11.24 сега. Дали уопсе? Не. Горан Трајковски, СДСМ, 12.22 до 10.20. Дали уопсе? Не. Анета Симовска, Димовска, СДСМ, Стојко Пауновски, Исен Шабани, Виктор Демиджиев, Кирил Миновски, пак овој Виктор Демиджиев, Елизабета Чингаровска. Ги читам од сега па на назад. Тоа се тие директори на Државен пазарен инспекторат. Дирекција за заштита и спасување, слушнав Шабан Салиори, може би тој е пуштен, не. Джеват Салмани Влен, дали е уопсе? Тоа е сегашно, така? Дали е Беким Максути Дуи уопсен од 2020 до 2024? Дали Аднан Джаферовски од СДСМ од 8.2017 до 2020? Дали се уопсе? И Шабан Салио од 2008 до 2017, тој е вечен директор на заштита и спасување. Градоначалниците на Кочане не ги зборам, ги знаеме сите. И сегашниот, најголемата КВЦ. Љупчо Попазов, полтрон ВМРО-вски кој што си ја стави неговата фамилија и си го наруши угледот на фамилијата. Под партиска директива му си имат јавено и му имат кажано да не смее јавно да си даде отказ преку Фејсбук и тоа го направи. За каков човек станува збор? Знаете ли со какви, со вакви луѓе сега ќе се бориме? Со вакви мизерии ќе се бориме од луѓе. Тие ќе правеле систем, Сите мора да излезе од нашиве, ова е наша собственост, државна собственост. Ги направија партиски институции. Николчо Илиев, Радко Димитровски, градоначалници бивши на Коче. Не знаеле за тоа што се случува? Не може ли тие да ги натерат нивните инспекцијски служби и надзорни и веќе уште не знам како барем една проверка да направи, еднаш да санкционира. Уствари дури имам информации дека имале допис пуштано до Министерството за внатрешни работи за неисполнување на условите на објектот. Допрен глас. Ако не бил партиски допрен глас, значи нашиот не се важи. Партијата не ве плаќа, бе, ало! Ние ве плаќаме, бе! Напуштете оваа институција, бе, ало! Еден по еден сите да излавате им пред камери да си давате отказ и да си одите дома кај децата. Ве простуваме, не ве тепаме, не ве киднапираме, не се плашете. Не сме убийци како вас. Не ве ни прогласуваме за терористи. За ништо не ве. Само напуштете и одете си. Не можело, тешко ќе се докажело дека кој е крив, кој е прав. Како бе? Ако не ве бива, ако е тешко, марш! Марш, Гитла! Има кој го бива. Гитла! Гитла! Ги повикувам дури и АРМ, ги повикувам сите честни генерали, сите честни војници, наши пријатели, наши братучеди, наши браќи. Подбитно да си ја преземат власта, граѓанската власт, да спроведе од рок од 3 до 6 месеци експертска влада. Но не експертска влада, од партиски експерти. Имаме, знаете сите колку добри правни експерти, економски, градежни, машински и од сите фели. Интелектуалци, Македонската академија, каде е? Сите тие ќе направат еден добар систем, ќе ги испеглаат сите закони. Секој што ќе влезе во држава, во нашите институции, ќе има листа кои се негови должности и обврски. И ништо од тоа нема да остапи, ни лево, ни десно. Не бива вака луѓе, ова веќе крај на нашата држава, дали не разбирате? Дали со вакви пацови тука кои што седат и во Министерството за внатрешни работи мислите дека подобро ќе биде во оваа држава? Нема да биде. Верувате, нема да биде. Се дрзнаа на 19.3 пред погребот на најголемата трагедија не само во Македонија, не само во бивша Југославија, во Европа и пошироко.
случај, ја и романската и таа дури за нешто, за нијанса помала од наша. Се дрзнаа да си уплатат наши пари 400.000 евра. Да се одредуваат рейтинг. Кој рейтинг? Каков рейтинг? А ние рейтинг треба да спроведуваат луѓе здрави, нормални, прави, а не идиоти, бре. Банди криминални ни ја владеат државата и уште тука снимаме и си траеме и слушаме како мора некој како будала како мене да излезе и да почне да збори јавно. Од што се плашеме како? Од што се плашеме? Што ќе ни земат? Да живее народот! Што може да ни земат? Што повеќе од ова? Уште волку ли треба да дадеме? Уште волку ли треба да дадеме? И нашите души ли ги се ваа со децата, и нашите. Уште волку ли треба деца да дадеме? Или вие треба да дадете? Близко се ближе времето кога ќе бидат уште можеби повеќе од овие деца. А можеби вашите ќе бидат. И сите траеме, снимаме тука. Затоа на почетокот некои новинари доаѓаат сака изјава. Нема потреба, ова е повеќе од изјава. Ова е повеќе од изјава. Благодарам. Ова е гласо, гласо сите нас. Може ли ви презиме да ми кажете? Владимир Апостолов. Владимир Апостолов. Роден 1.4.1980, Бебикат Шескаво Коче, градежен инженер сум по професија, специјалност патишта. Друго што сакате за мене, женет сум со Марија. Тоа сакам да кажам. Па еве, пошто институциите од цело време не сметаат за провинцијалци, селјаци, ние сме варвари, неписмени. Па еве варварите, неписмените, селјаците и провинцијалците ви додоа. И тие ќе ви извадат од овие институции, да знаете, од државата, од нашите институции, кои што ние сме ги гадали. Тие селјаците и провинцијалците, пазете се, тие ќе ви извадат там. Не да ве тепат, не да ве искара, да ви испадат и веќе да не влезете во тие. Тоа се провинцијалците и селјаците кои што во сите институции така не викаат. Кои што направивте шупи не од дискотеки, од нашите градови, од нашите места кај што живееме. Пошто за вас ние не сме луѓе. За нас не постои гласот по кој што треба да реагирате како допрен глас. Партискиот, картелниот, бизнес картелскиот комитет на ВМРО да помене. Па предлагам полека да одиме на кај собранието, пошто треба интерпелација да го интерпелираме оној главниот за убиството на овие деца. Петар, идеме натака сега? Да. Дојди, само пази кабелот, брат. Собери го кабелот од земја. Стартуваме одма. Ајде, стај. Микрофонот дај ми. Ништа. Ај, остај го молим, таму не може да го држам. Сакаш да пријдеш со нам? Сакаш? Мисковски! Тошковски! Да ве прашувам, како рейтингове? Добаре? 400.000 евра, а? Срам нека ви е! Ги повикувам сите прателици прво до опозицијата. Слободно да го депонираат својот мандат тамо кај нивниот спикер, нека излезе со народот.
Немате потреба да не застапувате во ваква влада. Никако опозицијата. Ги повикувам сите партеници од владеачката структура. Барем ајде на честните. Слободно нека депонираат својот мандат, нека си дадат отказ. Не сакаме да ве плаќаме. Не сакаме да ве плаќаме месечно со илјадници евра. Милиони евра. Стотици милиони евра. Тошковски, ти си неодговорен за ова. Ти го лаже целиот народ дека ќе се справиш со криминалот. Заедно со твојот јавен обвинител тамо. Како се викаше тој? ЈО ли беше? Јавно обвинителство. ЈО, смешно име. Јавно обвинителство. Може ли да пуштам одмah сигнал? Партиско јавно обвинителство. Дај. Подитно отказ и гитла дома. Подитно! Затвор не дома. Ти не лаеше за твоите криминали. Ти не лаеше за криминалите да ги правеле пред тебе, твоите предходници. Треба да имаш одмah пуштен. Каде се тие криминали, бе? Уапси ли некој, бе? Каде се твоите лечаници што ги постави во полиција, во Кочани, во Штипи, секаде во Македонија? Дали се уапсили, бе? А? Отказ! Ти ги закриваше до сега сите криминалци! Ти си криминалец! Сакаме правда за нашите ангели! Отказ затвор! Од која дата ви почна? Партија, од која дата вие ќе почнете со одговорност? Кажете од која? Пошто не биле лиценците дадени у вашта, а дека са претходните. Се е лажно! Лажите и вие! Само нашите деца се врти! Надвор узурпатори на нашите институции! Надвор од државните институции! Парламентот е државна институција и таа припаѓа на сите овие луѓе. Надвор! Ома надвор, отказ! Сите до еден! И позиција и опозиција, сите до еден! Надвор! Може да бидат и други деца. Време е за честни луѓе да се стават доста. Не плашете со полицајци и тие се со нас! И тие се изманипулирани, за да ви штитат вашите криминали! Додека говорите овие денови Срам! дека полицајите се виновни кои што влегле или не влегле и отишле на друго место, да се запрашаме кој им ја дал наредбата на полицајците дека треба да отидат од едно на друго место. Не може некој вработен да ја смени операцијата додека одговорниот не му каже дека треба да ја смене. Но сепак ние гледаме дека меѓу реченици министерот говори, тоест не говори, дека токму тие се виновни. Не, министре, се знае од каде смрди рибата, од главата, од каде што ја добиваат Панче наредбата. Тошковски и Коцевски. Жално е, мајкиве, во чии глави се е испомешано, кои се обидуваат веќе 40 дена и солзи немаат, својата болка и да ја претворат во бес, но бесот погрешно да го канализираат. Дали вие, министре, знаете што значи погрешно канализиран бес? Дали ќе се удостоите еден од вас, било од кое надлежно министерство, макар и еден пратеник од Кочани, кој што имаме неколку, да излезе пред нашиве и да каже: драги сограѓани, јас веќе нема да бидам пратеник, го видов ова што се случи со вас. Има таков? Видовте таков во овие 40 дена? Нема. Срамота! Срамота! Само еден позор што се слика со донации и амбулантни возила, што оде по аукции и се слика и постира цело време само на Фейсбук и пише коментари негативни смисла од народот негативни за него. Не ни треба таков представник и мандатар кој што ништо нема направено ни за Кочани, па камоли за Македонија. Замисли за својот роден град, па камоли за државата. Забораваат една работа, дека на овие места се затоа што народот ги донесе. Како ги донел, така и ќе ги однесе. Нека не забораваат дека Бог е еден, ама
Кога народот ќе биде посилен, тогаш знаеме што се случува. Надвор! Надвор, отказ, надвор! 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 Кој ќе отвори вратата сега? Кој е фрајер како Муковски? Може би ќе добие тендери. Ќе стане угледен бизнисмен. Има ли некој чист внатре во собранието да искочат да ни се Излегле опозицијата, ќе излегне, мора да излегне. се кријат? Зашо се кријат? И ќе се стане тука до нас. Чекаме па ние да улегнеме. Господава кои што седат внатре имат своји PS служби, имат своји представници или гласноговорници кои треба да говорат во нивно име. Па барем за толку да не удостојат, ако тие горните ешалони не можат со оваа проста раја да се сретнат, нека не ги пуштат тие. Ним ќе им ги кажеме нашите барања. Не бараме ништо повеќе. Само да им поставиме неколку прашања и ништо повеќе. Бараме одговори на прашањата кои што веќе 40 дена немаме. Има ли некој да излегне да ни каже, пошто во дело е потешко и од војната од 2000 година. 62 жртви на еднашка и 200 души повредени. Има ли некој да ни објасне нешто? Каква е оваа држава што плаќам ја 22 години данок? Еден денар не сум дужен. Еден денар, ако дојдат нека ме затворат сите. 22 години сум приватен. Јас лично, со мојот ортак, 22 години трпам. Никој не може да ми скочи тука. Вчера платив еден тон пари. На нив ги дадев. На нив, за да не чуват. Кој не чува? За да јадат јастуси, за да јадат тајкули, за да јадат слонови и камили. Кој не чува? Наси. Погледнете ги ангелите тука. Имате ли вие деца, бе? Немат ни осетне деца. Беше на вашите деца, дали таму ги закриевте? Абе, не си ги слагаат децата умера, а не па другото. За пари. Ако некој пори, тогаш ќе видиме. Чекаме, мора да чекаме да излегне. Тогаш не можем ние, јас говец спасувам, ова не е... Таму не седем целен тук. Супер дека не ги да си пратал да поговорат, имаат PR служби, нека се најдат кој може да се комуницира со народот. Што го кажам? Знаја дека да не скима. Дали оваа седница која што во моментот се води внатре, за затворени врати, се пренесува во живо? Ве прашам вас, новинарите. Да. Имаа можност да направат линк седницава да се пренесува во живо. Затоа што нели се донесуваат фатални одлуки за државата. А ние што стоиме овде во една рака и плачеме за оние кои што ги нема и ќе ги нема. Не заслужуваме 5 секунди време од нивното скапоцено време на господата и дами да не удостојат, барем со нивниот PR да излези и да кажи: луѓе, страпете се, ќе дојдат, или еве ви по едно шише вода. Новинари, вие сте цело време со нас. Дали видовте некој да дојде да не даде по едно шише вода додека говориме? Не. Не добивме ни донации. Што значи? Што рекол Бог? Ако го сакаш чедото свое, дај му прво леп и сол. Ни тоа не ни го дадоа.
Освен лагите, кои што секојдневно ги измислуваат, ништо друго не добивме. Срамота! Дел од медиумите кои ги гледам сега овде, кај бевте минатата сабота во Кочани? Де немаше? Сепки се препознаете, да не ве тагирам, тагирајте се самите. Зошто ве немаше? Имавте попаметни работи да ја објавувате? Некој наредил да не доаѓат. Не знам, јас прашувам од нив, тие треба да ми дадат одговор. Зошто ве немаше? Што настан имаше тој ден во саботата во 12 часот и 5 минути, кога мајките на најголемиот дожд, кога и небото плачеше со нас, излегува со чадори да си ја кажат болката која што им тлее. Кај бевте тогаш дел од медиумите? Зошто сте селективни и вие? Може би сте приватни, но сепак дел од приватниот буџет влегува и од нашите джебови кај вас, не заборавајте. Луѓе, народ ако ви се случи, а натаму водите, ќе заборавите кој ве плаќал до вчера. А и народот ќе заборави колку и до каде треба да држи дистанца. Узурпатори надвор! Узурпатори надвор! Надвор, узурпатори! Надвор! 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 Узурпатори! Надвор! Надвор! Да пробаме? Ако не пуштат, нема проблем. Има ли некој во собрание? Има ни, да, има некој внатре. Има внатре, има интерпелации. Седница има интерпелација на таму. Или си зема годишни одмори од лани, за да не бе тука. Маѓари, да ве прашам, а вие дали може да влезете? Да. Влезете да прашате некој, еве у наше име ви даваме дозвола. Дали некој ќе се удостои да излезе да ни каже два збора? Се не излега, не излегува. И опозицијата не излегува. Зашо да не излегне опозицијата? Еве опозицијата било кој да се удостои, нема да ја викаме у. Јас кодам сега, ќе прашам дали ќе пушат представници. Ама не било какви представници, пратеници. Не сме многу далеко, а не сме знаеле дека ние немаме собрание. Јас кажам, си ти ги точно кој што од сега, кој не беа. Собрание. Што сме мислеле, не знам. Зошто сме оделе на работа? Кој сме плаќале досега? Они убијци, они ќе одлучуваат кој ќе биде министер, кој ќе биде премиер. Дали се наседници или шмркат линии, не знаеме што прават таму. Второто.
гласот за доверба на Панчо Тошковски. Каква доверба? Каква доверба Панчо Тошковски? Ако неќе да искочат пратеници од опозицијата, ако неќе да искочат од опозицијата, нека искочи некој пратеник албанец. Албанците се наши браќа, ние немаме ништо против нив. Баре они нека искочат, они нека ни кажат. У нив имаме повише поверение него у нашите ВМРО и СДС. Цел живот работиме за една мизерна плата, па и на крај и децата ни ги убија. Не се како нашите предавници, убијци. Нема више зборови. Дали се запрашале некогаш колку дена они ќе поминат со тие наши плати? Дали некогаш се запрашале? И на крај и децата ни ги убија. Ма ние сме слепи што цело време молчиме за се. Зошто бегале младите од Македонија? Зошто може да бегат? Треба некој да е слеп па да не види зошто бегат. Да. Па те мојо не беше, мислам, у Македонија, да, беше и во Хрватска. Ама пак се врати во Македонија, му било поубаво. Вика, мамо, поубаво ми е во Македонија, вика, ќе се врата. А после вика, ако треба пак тони да вика во Хрватска. Поубаво ми било во Македонија да дојде тука да загине. А оттаму ли опрати? Не да видиме како ќе врви, ама. Бесед. Односно затворени. Министерство за економија. Бесар Дурмиши, 6.2024 до сега. Дритон Кучи, од 1.2016 до 6.24. Беким Незири Дуи, 6.2014 до 1.2016. Валјан Саракини Дуи, од 7.2011 до 6.2014. Одам од сега па на нас. Државен пазарен инспекторат, директори. Сегашниот Владко Стојковски, од 11.24 до сега. Пред него Горан Трајковски, СДСМ, 12.22, 10.24. Анета Симеска Димовска, СДСМ, 5.21, 12.22. Стојко Пауновски, СДСМ, од 1.2018 до 4.21. Исен Шабани, Алијанса за албанци, 8.2017, 1.2018. Виктор Демирчиев, ВМРО ДПМН, 12.15, 8.17. Кирил Минуски, ВМРО ДПМН, 5.14, 11 месец 2015. Повторно Виктор Демирчиев, ВМРО ДПМН, 2013, кој месец, не знам, до 5.2014. Елизабета Чингаровска, ВМРО ДПМН, од 7.2010 до 2012. Дирекција за заштита и спасување, директори. Джеват Салмани, Влен, од 8.24 до сега. Беки Максути Дуи, 2020-2024. 8.2024. Аднан Джаферовски, СДСМ, 8.2017 до 2020. Шабан Салил, Сили на ромите, 2008 до 8.2017. Градоначалник Љупчо Папазов, мизерија. Николчо Илиев, СДСМ и Радко Димитровски, ВМРО ДПМН. Од редовен инспекторат и од државен инспекторат, за да стварно успев да најдам, ама вие подобро ги знаете. Сигурно и тие ги знаат. И сега најглавните и највиновните. Министерство за внатрешни работи. Панче Тошковски! Панче Тошковски! Оставка!
Оставка! Оставка! Оставка! Оставка! Панче Тошковски! Панче Тошковски не владее! Сакаме правда! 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 Панче Тошковски владее со институцијата. Значи тој не ја менаџира, тој владее. И тој приведува криминалци. Видовме кој приведе се и еве што направи. Да кажам само од кога? Од 28.1. до 2024 до сега. Ки ги апсал претходните он криминалци и не знам што. Значи он ги крил, значи е соучесник. И крај на мовет. Оливер Спасовски, Наке Чулев, Агим Нихил, Оливер Андонов, Митко Чавков, Гордана Јанкуловска. Од 2006 до 2015 и од 2015 до сега. Еден од другите најглавни обвинити за ова. Значи, малте не директни извршители на ова не е настан, на ова немело убиство. Се Љупчо Коцевски, јавен обвинител од 13.2.2024 до сега, пред него Љубомир Јовевски, пред него Марко Зврлевски. Лицата што ни еднаш не излегува под допрен глас. Ниту еднаш. Платени од наши пари. Не, излегуваат само под допрен партиски глас. Ето. За да апсат Чичковски со крале кебапчиња по 2-3 години. Затвор. Ама нема мито да даде, ќе го апсат. Убиците на Тамара, мислам девојчето се викаше Тамара, што ги осудуваат на 2 години. Фрусина, пардон. Ги осудуваат по 2 години, значи некои позадина и партиски. За некои кога се степат и ги осудуваат по 5 години или не погодни за партијата на власт, тие се по 4, 5 и повеќе години. Значи се е партизирано. Тоа е тоа. Значи ги повторив уште еднаш за да ги запомнеме добро. И верувам дека има и други, ги немам сите. Не успев да ги најдам. Верувам дека има сите. Дека многу повеќе од овој список. Кочанскиот пратеник, сочиви гласови пратеник, Кочанскиот пратеник. Зашо го гласовите наши за Кочанскиот, да не ги убие децата, за корупција, за патни трошоци да се боре. Малку му е, колку сака? Патни трошоци, колку? И у каква состојба доваѓа на седница. Со 5 промила алкохол. Гласаме го да и убие децата наши. Убийци. Партиски војник. Дали мислат дека сега кога ќе дојде времето за избори, дали ќе се осмелат и ќе имаат лице да се појават било која од партијата да направат изборен круг во Кочани? Дали сметаат дека ќе успеат да ги донесат гласачките кутии и да ги постават на избирачките места? Што мислите? Ќе оди некој од Кочани на гласање? Не. Ќе гласаме за партии? Да, ќе гласаме. Под еден услов. Под еден услов. Кога овие од списокот ќе бидат сите приведени, санкционирани, институционализирани. За луѓе да гласаме, не за партии. Од вистински правни институции. Кога ќе има правда. Кога правдата ќе биде задоволена и ќе успееме да го качиме оној процент од 2% во доверба на судството, може би некогаш Кочани после 10-20 години ќе биде повторно бастион на некоја од партиите. Но на наредниве избори Кочани ќе бира лидер, но ќе гледа човек, не партија повеќе. Времето на партиите со 16 март заврши. Треба да заврши, не заврши. Заврши. И во Кочани и во другите градови, не само во Кочани. Ако немаат време да не удостојат за 43 дена, да излезе еден
да каже, луѓе, сгрешив, или ако ништо друго, примете го моето сочувство. Не дека нешто ќе смени или ќе ги врати децата. Ќе покажеше малку емпатија. Барем малку ќе се доближеше до родителите, до браќата, до сестрите, кои својот бол веќе го претворија во бес. И ако не забележувате, почнува да се канализира. Канализирањето на тој бес на сите ќе ни се одбие од глава. Кога тогаш? Тие самите знаат дека нивните деца никој не може да ги врати од таму кај што се. Но правдата мора да биде задоволена за да знаат зошто таа кобна ноќ на 16 март завршиле таму, а не сега да се со нас заедно. Правда мора да има и ќе има. Правда мора да има за вистинските, а не за десетите ешалони по одговорност на вина. Зашто да не има можност деловничка, горе има место у галеријата, може да има 10 на 15 представници ваши. Чисто да ја следите, барем да ја следите. Ние следиме цело време, зашто да следиме? Нема ни да го тепаме, нема ни да го За жал ни беше кажано дека не. Овие луѓе да не се плашат. Зашто овие луѓе не се приведени? Ги вадевме, има све јавно достапно. Тоа е тема на интерпелацијата дека се Зашто овие луѓе не се таргетирани поранешни функционери. И имам дури некој што немам. Ова ракоче ни соврши тек, значи тие. Апсолутно, ние не инспектор ништо не е. Инспекторот. Ма некој таму еден да. Министерство економија и труд и социјално. И дали е вистина дека вережна реакција тешка правна може да се догоди? Па најверојатно да. Ама ќе видиме. Ние се сомневаме да не преюдицирам дека нема да има, дека сега се прави еден вид театар со 50, 60, 70 колку се, значи колку има колку се уапсени, мислам дека тешко ќе има тоа кривични пријави, ќе видиме. Ќе видиме. Сега за се има само 5. Има само 5. Не знам колку се влезени у постапката од јавниот обвинител зависи. Па еве овој министерот за смрт, што е од МВР, Тошковски, чија интерпелација сега. Кога не убедуваше сите цела јавност дека ќе го докаже криминалот, ќе ги апси криминалците, ќе ги затвори сите. Значи, автоматски, после толку време како што е на функција, нели ги сокрива? Нели го сокрива? Значи, само по себе, нели е тоа кривично дело? Зарем не е тоа одговорност? Да, апсолутно. Тоа и го истакнавме во интерпелацијата. Борис Вемолов. Повисоки, докажете се. Вемолов. Поагресивно, Борис. Најагресивниот. Но, тука сме ние. Тој инцидент ќе дојдеше за малце, ние даваме се од себе. Нека не затворат, шоути ќе не затворат. Ние ги повикавме, значи ги повикавме или ваш да ве примат или да излезат надвор. Што ќе ни го кажат? Поради која причина никој стоевме на страна, не кевме да Поради која причина никој не ќе да искочи да ни се обрати? Вие сте тоа. Причина што се виновни. Зашто неки така наречениот премиер со огромниот рейтинг, кој што 400.000 евра давал на агенција за да му го мерат рейтингот. Зашто он не излезе? Зашто не излезе Тошковски? Без разлика што зашто оној Љупчо Коцевски не излезе? Тие се главните. Оние другите се ниски ешалони по одговорност за сето тоа што се случило. Тие сами си паѓаат по себе. Тие ќе паднат вака или така. Колку, еве сигурно знаете, колку пари трошат на правни експерти за да не убедува дека тешко ќе имало кривично дело. Затоа ли го тоа направија за да нема? Ја заташка и ја заобиколи ја разводнија целата ова истрага. За жал, поучени од историјата од 91 до сега, јас не сум видел случај дека некој со своите ги апси. Борис, што да направиме тоа сега? Ние единствено останува да се врши притисок. Треба граѓанска војна да правиме. Ова тука што го правите е притисок, само со притисок. За жал, власта не попуштила. Ако не ги апсат своите, што ние вршиме притисок у собранието колку што можеме. Ако не ги апсат своите, зашто не го апсат? Значи одговорност мора да има, мора да си поднесе оставка. И не са нини, пратениците претходни од СДС не са нини и министри. Зашто не ги апсат туѓите?
нешто апсат од нив, но тие се селективно тие се на власт една година. Не е можно у една година власта да не е одговорна. Не е можно. Не е можно. Не може сите. Самото Македонче 100 години е чекало. 100 години е чекало. И дојдело време после 100 години да се дигне да се ослободе. Колку треба да чекаме више 35 години. 35 години лажат. И што сакат? Да земеме српове, секири и лопати да дојдеме тука. Тоа ли треба? Како македонците, нашите дедовци, прадедовци и прапрадедовци што направиле со турци. Исто е. Доста беше, доста. Како да сме окупирани? Па и сме окупирани, да. Сме окупирани. Стоеме пред кој човек стоеме? Кој е Никола Карев? Кој човек е? Прв председател. На Крушевска. Да. Кога требаше да се дигне востанието, што му викаше Питу? Да го дигнеме. Не Питу, нема да го дигнеме, не е време. Што му вика Питу? Господине Карев, ќе каже историјата, дали сам јас во право или ти? Карев што му одговара? Господине Питу, историјата, ние ќе изгубиш живот, историјата за жал ќе ја пишуваат некои големи дебелогазовци како што се овие во собранието, тие ја пишуваат историјата. Тие. За жал. Така. Ако не може Зеландска буна ли сака да правим? Ако не ќе со мир, треба ли Зеландска буна да правим? Ние сме мирни луѓе. Не ќе убиства, не ќе ме крвопролевање, не ќе ме ништо. Сакаме Јас имам еден син и го загубив. Зашо ќе живеем јас? 40 години бувам крампа во работа. Сега ме гледаш ово као облече, утре ќе ме гледаш облече цели ускашкат се качува по скелињата горе да правам собрание да правам. За кој? За нив. Де и убаво на нив да седат. Сега седат си под клими, уживат. А ние како тутуноберачите тука ќе црнеме, ќе црнчееме, не ги скоча, не ги има добле, се ги скоча, нема да го тепаме. Полицајците не се криви, зашо се и вигнале? Не треба потреба, не сме ние, сила не ќе ние. Нашо сакам искрено. Доста ни имаше преку глава да ли се отважите како левици. Ако неќат мир ќе сакат да земе друго. И оние исто изцрнетите СДС-овци, да ги депонирате вашите мандати. Зашто работите кога немате што можете да постигнете? Зашто те тогаш собрани? Ништо не можете. Депонирајте ги ка председател да излегнете се. И они од СДСМ и они други тамо кои се веќе опозиција. Нека си работат, нека донасат одлуки сами. Излегнете. Со народот ќе видите. Со народот ќе видите. Еве да ме прашам нешто ако може. Зашто зимаш плата? Еве, зимаш плата. Борис, дај ми, молам те се. Имаш ли дечки? Господ нека ти дава. Имате ли вие дечки? Еве на овие, на оние тамо внатре, нека пробат барем една секунда да го заменат ликот на овие дете со ликот на нивното дете. Барем една секунда. Ме разбирате ли што ви зборам сега? Една секунда. Од нефункционалност. Од институционално класично убиство. Да не излегне јавен обвинител по ниту еден допрен глаш кој што му оврска, законска, уставно. А што е прилогот од собрание? Ниту еднаш да не излезе, само по партиски директиви. Ова е државен објект, ова е објект на народот. Ова е објект на сите нас. Ги плаќаме со илјадници евра. Милиони За да не може да се докаже вережна реакција или вережна последична реакција за одговорност. Како нема одговорност? Па сокривањето на криминал е првично најголемата одговорност. Сокривањето на криминал. Самите треба да се апсат орите, за тоа нема одговорност. Самите да се апсат. Дали вие сметате дека 10 месеци во периодот кој што велат дека се на функција, им е мал временски период да ги се огледаат грешките кои што ги имало и не можеле да интервенираат за истите. Има толку многу контрадикторни нешта кажани во целиот овој обвинителен случај. Од една страна се вели дека лиценцата е фалсификувана, а од друга страна се вели дека е истечена. Во двата случаи значи дека дел од институциите кои што биле на власт, тоест и се уште се на власт, во тие 10 месеци од кобниот 16 март, ниту еднаш не дзирнале во своите архиви дали навистина кабарето има лиценца и дали му е истечена. Истечена била 23-та година. Луѓе, инцидентот се случи на 16 март 2025-та. Не инцидент, масовното убиство се случи. Тие се на власт повеќе од 10 месеци. Дали сакаат да ни кажат дека во тие месеци не мрнале со мал прст и не разгледале ништо што им оставиле предходниците?
Туку продолжиле така да седат клати врата земај плата. Кој ќе седе на фотелите? Тоа е срамно. Ја следев вчера изјавата на градежниот инспектор од Кочани, кој многу убаво кажа, има подпишано X решенија за рушење на диви објекти, кој што не е срушен еден од 2015 година, затоа што според закон, истиот тој немал право да даде наредба за рушење, хиерархиски гледано, требало тоа да го стори градоначалникот. Исто е се понатаму со повисоките ешалони. Значи, во овие 10 месеци, никој ништо не направил. Не бараме ние вина во полицијата. Полицијата стоело затоа што им рекле да стојат таму. Полицајците се изманипулирани. Полицајците се изманипулирани затоа што не влегле, затоа што некој им рекол дека не смеат да влегуват. Полицајците отишле на друго место затоа што некој од повисок ешалон им рекол нема да одите сега таму, ќе одите ваму. Исто како кога мојот шеф мене ќе ми рече ти нема денес да го пишуваш тоа, ќе го пишуваш во. Си ја наведнуваш главата и работиш како што ќе ти каже. Е, така. Што значи, ние бараме само кој таа вечер ја смени наредбата, место во пулс да се прави претресот во 12 часот, да се прави во 2 часот и 30 минути по полноќ. Кој ја тргна пломбата на крајот на 2024 година кога беше пулс пломбиран за да почне пак да работи? Кој во 10 месеци не согледа, имаат тие кадри во управа за јавни приходи, дека двете фирми немале валидни сметки? Како бараат од нас да плаќаме сметки за вода, струја, телефон? Еден месец ако не платиш, те исклучуваат. Вториот, веќе си неизвршител. Тука нема милост. За нас нема милост за една пакетка смоки ако не платиме. А за другите може се. Ова е веќе срам. Криминалистичкото одделение во МВР Кочани не знаела дека лиценцата не е легална? Сигурно знаела, ама тоа е партиски пацов. Дека тоа со лиценцата не е толку искрено ни битно, затоа што со тоа се дава фактички легитимитет дека треба да се апси пред доаѓањето на оваа власт. Значи 10 месеци, а Панче Тошковски е повеќе од 10, он е година и 2-3 месеци, он е од пржинска влада. Уште Што значи, ако постапил инспекторатот овие 10 месеци, ако постапило Кочанската полиција, СВР Штип, немаше ова се случи. И тоа е апсолутно нивна вина. Нема, апсолутно, нека се вратат назад до 91-а ако треба. Никој не се љутиме ние за тоа. Тие од 10 од државниот пазарен инспекторат, СВР Штип, ОВР Кочани, они се неодговорни. Тоа е работата. Затоа што 10 месеци можеле ова да го коригираат. Сега вадат дека од 22 овај кабариња и дискотеки, дали 18 само можат, дали се 2? Нема никаков контакт со местните, само разбирам болката. Чувствувам се насилен. Никој не може да ја каже. Значи, бевме неколку пати таму. И се видовме со себе, бевме дома. Разговаравме, помогнавме тоа што можевме да се помогнеме.